Lazarevski. Во последно време слушнавме дека овде кај местността Кукул се најдени големи наоѓалишта на грани. Дали би сакале по-конкретно да ни кажете за наоѓалиштата? Ја би сакал малце да кажам нешто од поодамна, односно од начинот на примената на прилепскиот гранит. Тој е познат уште од одамна. Меѓутоа, неговата примена исклучиво се базираше за примена како технички камен. А во последно време, согледувајќи е ситуацијата во Југославија со обезбедувањето на минерални сировини посебно од гранит, односно со инстилирањето на повеќе преработувачки капацитети во нашава земја, ние почнавме уште во 1972 година со геолошко-проспекциски истражни работи во пошироката околина на Прилеп. Уште во првата геолошка проспекција можеме да запазиме дека во непосредната близина на Прилеп се има разработено повеќе каменоломи, од кој можеше да се заклучи дека на вистина прилепскиот гранит се има применувано уште од подамна време. Меѓутоа, па сакам да повторам дека неговата примена исклучиво се базирала само како технички камен. Дали може да ни кажете колкави се овие наоѓалишта? Меѓутоа, сакам да подцртам дека со овие геолошки испитувања констатираме дека магматските стени завземаат прилично голем простор. Меѓутоа, како посебен варијетет кој се одреди уште со самата геолошка проспекција, го констатиравме наоѓалиштето во близината на Куко. Од тоа произлезе дека може да се изработи програма со цел да се докажат квалитетните характеристики на овој гранит, а понатаки да се работи и елаборат за геолошко-рударски истражни работи со одредувањето на рудните резерви. Исклучиво можам да речам дека нашата стручна екипа ги изврши тие геолошко-рударски истражни работи и изработи елаборат со одредување на рудни резерви. Истите рудни резерви беа ревидирани, односно одобрени, со тој обим на геолошко-рударски истражни работи, кој беше опфатен само дел од она гранитна маса, се одобрени 170.000 метара кубни комерцијални гранитни блокови од А, Б и С категорија. Овде сакам да спомнам дека само овај дел е опфанат, меѓутоа ако се земи во обзир комплексо, таа гранитна маса која што е јако характеристична по своите физичко-хемиски особини и компактност, а посебно е характеристично што овај локалитет се характеризира со примена на минерални компоненти, како што е овој фелспатов, кој има розеникава компонента, му дава посебна декоративна примена на овој гранит во современава архитектура. Вие исто така пуштивте една фабрика за преработка на гранитот. Колкав е нејзиниот капацитет и дали таа веќе почна да се работи? Врз основа на утврдените рудни резерви, ние изработивме инвестиционо-техничка програма за изградба на рудникот Кукул и изградба на преработувачки капацитет. Со оваа програма, производниот капацитет се базира да се произведат 2000 метара кубни гранитни блокови, од кои 1000 метара кубни треба да се финализира, да се преработат во преработувачкиот капацитет,
додека останалите 1000 метара кубни треба да се реализират на надворешниот пазар. Значи тие како суровина ќе одат на надворешниот пазар? На надворешниот пазар исклучиво сега сметам дека ќе ода како гранитни блокови. Бидејќи многу тешко можеме да се пробијаме со финалниве производи, а тоа е разлог што овај сите репроматериали, скоро така да речам, ги набавуваме од увоз, така да тие овај репроматериали со нивните транспортни трошоци и со овие други царински трошоци ги изголемуваат трошоците на финалниве производи и така тешко можеме да се уклучиме, така да речам, со финалниве производи на светскиот пазар. А каде ќе имаат примена овие гранитни плочи кои ќе ги преработувате? И дали кај нас има практика да се применуваат и во градежништвото? Сакам да кажам дека во последно време гранитот наоѓа се поголема примена во современата архитектура, а посебно како естетски декоративен архитектонски градежен камен. Меѓутоа, неговата примена може да се види од минералошко-петрографските характеристики на овој гранит, како и од физичко-механичките особини на овој гранит. И каде не повеќе по нашу примена? Меѓутоа, гледајќи ги овие квалитетни характеристики, сакам да кажам дека може да се применува за вертикални и хоризонтални обложувања, било тоа да се работи за екстериери или ентериери. Обично посебна примена наоѓа како за хоризонтално облагање, посебно за подови и за скали, затоа што на вистина многу лесно се одржува, бидејќи современата технологија на обработување дава таков степен на обработка да тоа исто така може да се уклопува со другите градежни материјали, како и со другите, така да речам, овај камења, било тоа мермер или некои други стени. Повеќе од 20 години стара. Дали би сакале за тие први почетоци да им кажете? Да. Витаминка како фабрика за прехранбени производи, односно 1. јануар како прехранбена индустрија, постои повеќе од 20 години, односно оформена негде како октомвар месец 56 година. Приближно 19 години до средината на 70-та година исклучиво се занимавала со производство на мелена зачинска пиперка, позната кај народот како мелен срмен пипер. Меѓутоа, од работата во тие 19 години има периоди кај што не би можел колективот да биде задоволен од повеќе причини. Во тој изминат период се чинети напори да се во основа модернизира и прошири производството на мелената зачинска пиперка со два карактерни инвестициони периоди, еден 64-66 година со проширување на сушарите и модернизирање нивно. Друг во периодот на 72 година, кога е изграден нов доста современ млин за мелење на пиперката со капацитет од преку 1000 тони годишно и се метнати, односно изградени две нови лентесни сушари, со што капацитетот на производство на сушење на сирова индустријска пиперка во фабриката достигна вредност од околу 40-45 тони за 24 сати сирова пиперка. Витаминка има поминато низ кризни моменти. Кои се тие? Да.
Негдека во периодот од крајот на 72 година до 75-та имаше еден многу тежок временски период на работа, период карактеризиран со големи тешкоти и загуби. Во основа, причините кои доведоа до таа загуба се следните. Прво, сметам е неускладеноста меѓу производството и реализацијата, односно се произведувало многу повеќе отколку што се било спремно во моментот да се реализира. Како последица на тоа, во тој временски период се натрупани толку залихи, така да негде на крајот на 74-та година витаминка имаше преку 700 тони мелена зачинска пипер на залиха, што крајно го отежи нејзиното работење од причини што тоа производство на залиха врза огромна маса на краткорочни кредити, кои краткорочни кредити јадеа годишно преку 200 милиони стари динари од доходот на име камати. И како се излезе од кризата? Па, покрај овај момент кој го реков, неускладеност на производството и реализацијата, на таа криза влијане уште неколку моменти. Моноартикалот, бидејќи сите вработени живеат само од мелената зачинска пиперка. Понатаму, поставување на една уравниловка во наградувањето, тотална уравниловка. Некој појава на лоши меѓучовечки односи, посебно во раковниот кадар. И отежнати услови на стопанисување како последица на предимензионирани капацитети во Југославија за производство на мелена зачинска пиперка. Од таа криза се излезе последниот пат. Прво, се зафатине со добро проступирување, учење, разработка на домашниот пазар, со цел што побрко да се ослободиме од постоечите огромни залихи, кои што патим да напомнам, во 74-та година на 1 динар реализација ни отпаѓаше 1,64 динари залихи. Се разработи доста целиот југословенски пазар, се активира и зајак на комерцијалната служба, што за година и пол-две се постигна доста видни резултати во полето на смалување, нагло смалување на залихите. Со тоа се ослободија и обратните средства, се намали оптеретувањето од камата. Второ, хитно се пристапи кон, користејќи собствени сили, кон метнување на нови асортимани во производството, со тоа што во 75-та година негде се набавија неколку машини за проширување на асортимано за производство, односно конфекционирање, пакување на разни видови зачини за домашна употреба искрани. И е пресесе лимонту, сода, бикарбона, ванили, прашак, прашак за пециво, суп, квасец, сега имате и нова фабрика. Да. Овај процес на конфекционирање ќе закружим ова година со еден дијапазон на паковки од 50 грама до 2 килограма. Конкретно, 76-та година изготвивме сами нашиот кадар од витаминка, нова инвестиционна програма на база испитување на пазарот за производство на флипс и чипс производи. Чипс производи, да, која ова сега гледа новдека. И тоа чипс производи нов квалитет, припремени исклучиво на база на компирово брашно или и компир пире. Фабриката е од доставување на документација до пуштањето во пробно производство, како гледате, ја завршивме за цирка 14 месеци и е проектирана да дава годишно капацитет од околу 1000 тони, а оваа година е предвидено да произведува и ствара еден нов производен потенцијал на витаминка за околу 400 до 500 тони. Меѓутоа, лето до средината нова година ќе биде оспособена таја да даде еден капацитет од 1000 тона флипс и чипс производи, разни облици и вкусови, од кои негде ка 50% е планирано да биде реализирано на пазарот од нашата република, а 50% на останалите пазари од нашата земја, каде и моментално и доста добро котират. Дали би можеле нашиот разговор да завршиме со прашањето витаминка денес, накратко да кажете, и витаминка утре? Да. Денес витаминка, мислам дека е работи прилично добро, доходовно,
со остаток на доход за фондови. А то поизражајно уште ќе биде во оваа 78 година, барем према планските задачи кои ги имаме зацртано и резултатите што овие два месеци ги постигнуваме. Неколку показатели упорени за последниве неколку години. Купниот приход очекуваме годинава за последниве 3-4 години да има еден раст од 7 до 8 пати. Доходот негде приближно 4 пати. Вработеноста да се зголеми за последниве 3-4 години за цирка 60%. На база пред се на вработувањето на работната рака за овој нов погон кој што изнесе вкупно 30 на работници. Да продуктивноста порасни може и за два пати. Да просечните лични доходи достигнат некоја граница издат 3.500 нови динари. И со една тенденција да постојано и понатаму, користејќи нашата развојна служба, да одиме на поинтензивно проширување и збогатување на асортиманот, на производи, како кој го гледаме, кој пат го гледаме единствен за решавање на проблематиката и одржување на пазарот во денешни услови. Сметам дека таа политика што ме зацртам успешно се реализира. Ние посебно оваа година ќе излеземе со уште нови производи на пазарот по Прекрив Совеве, со нов доход, нов бруто приход и нови вработувања, што и во наредните години нема да го заприме. Значи, доаѓаат убави денови за Витоника? Да, доаѓаат, а тоа е гаранција пред се на една добра организација и дисциплина во колективот, добра, ми се чини, кадровска опременост, што ја потврдувам со показателите да негде 8% од вработените се лица со висока образба, во основа млад кадар, преку 7% со више, преку 10% со средна стручна спрема и високо квалификовани работници.